Анти-НАТО експерименти и оби да се предизвика политички земјотрес за да се стави на тест владиното мнозинство. Вака одвреди ја оценија интерпелацијата за собранискиот спикер Афрем Гаши, што вчера ја поднесе Левица поради, како што рекоа, непринципилни политики во собранието, а итна смена на Гаши побараа и од СДСМ. Одвреди велат дека целта на интерпелацијата не е одбрана на дипломатските односи со Косово, ниту на Охридскиот рамковен договор, туку за некој да проверел дали опозицијата можела да најде заеднички интерес да действува здружено. Како и во секој политички експеримент, така и во интерпелацијата за председателот на собранието Афрем Гаши, има необходни елементи. Потребен е мотив како аеродромскиот инцидент. Потоа координирано се креира хистерија во јавноста. На фанфари се бара политичка одговорност. Се прави конструкција со обезбедувањето на председателот на собранието. Левица е подносител на интерпелација, СДСМ е поддржувач, а ДУИ бара алиби за јавно да влезе во ова друштво и одстраничен подбуцнувач да ја преземе улогата на политички координатор, се наведува во реакцијата на вреди. Пратеникот Миле Талески од СДСМ во денешното гостување во Вести Плюс на Канал 5 кажа дека тие ќе ја поддржат интерпелацијата за Гаши што ја поднесе Левица, а критиките од вреди за анти-НАТО експеримент ги оцени како дефокус за инцидентот. Од СДСМ остануваат на барањето за политичка одговорност на собранискиот спикер. Оваа реторика е добро позната за да се дефокусира јавноста од нешто кое што е реален факт. Очигледно ние имаме инцидент кој што се случил, инцидент во кој што би инволвирани високи инстанции во државата. Председател на држава, шеф на обезбедување на председател на собрание. Нема тука врска никаква тоа дали сме против или за НАТО. Ние бараме како политичка партија Министерството за внатрешни работи да расшири целата ситуација. Бараме да кажи ВМРО ДПМН кој е нивниот став за инволвираност на председателот на собранието. Од политичка гледна точка. Но од правен аспект Министерството за внатрешни работи треба комплетно да го расшири се случајот и да даде одговор на сите оние прашања кои што се поставуваат во јавност. Од ВМРО ДПМН го повторија истиот став дека се против смена на Гаши. Според нив институциите презеле итни мерки, а одговорноста била лоцирана. Прозивките од СДСМ, ДУИ и Левица ги сметаат за обиди за политички поени. Цениме дека одговорноста веќе е лоцирана, институциите како никогаш до сега превземаа итни мерки. Сега граѓаните сведочат дека има кривични пријави за разлика од минатото и да подсетиме дека имаше времења кога пајаци од градски паркинг удираа полициски работници и никој со прст не мрдаше и десетици случаи од ваков тип на непостапување и безредие беа секојдневија во владата на ДУИ и СДС. Од собранискиот спикер Афрем Гаши и денеска нема реакција за поднесената интерпелација. Согласно новиот деловник, таа се очекува да се најде на дневен ред на седница по летните одмори на почетокот на септември, но известно е дека нема да има поддршка од владеачкото мнозинство.